Пробваме тактика тракалкане на ова брзачи сепка за оваа година. Ми прави кеф брзачот. Да видиме. Дали ќе има изненадување. Ева го. Абе, деко бе! Деко бе! Што правите? Ги заебаваш другарите бе. Ајде да видиме рибата. Ги заебаваш другарите. Ајде кукова, веди бе. Рена. Мрен, мрен. Ги заебавам другарите. Хайде кукло, путуй. Бега тука. Е там бега. Видя, не мрда. Ја обожавам овие брзаци. Доволно.